На денешната пресконференција го најавуваме најголемиот инвестициски циклус во изградба на патната инфраструктура во 2019 година, но и да го презентираме сработеното од претходниот период. Со почетокот на градежната сезона започнуваме со забрзана изградба и рехабилитација на најголем дел од патната мрежа во Република Македонија во вкупна вредност од 1 милијарда и 270 милиони евра. Станува збор за големи инвестиции во изградба на нови патишта, како и реконструкција на постоечката во вкупна должина од преку 770 километри. Оваа година започнуваме со реализација на нови проекти за изградба, рехабилитација и реконструкција на 43 патни правци, а засилено ќе продолжиме со изградба и реконструкција на веќе започнатите 27 патни правци. Продолжуваме да ја градиме Република Македонија и да ги поврзуваме граѓаните со квалитетни, сигурни и безбедни патишта. Изградбата на инфраструктурата е важна за обезбедување на економски раст и развој на државата и затоа како врвен приоритет ја најавуваме оваа година.